Во присуство на бројни воени аташеи, амбасадори, конзули и други представници од општествениот и јавниот живот, денеска по повод православниот христијански празник за Душница, на гробиштата во село Цапари оддадена почит на бугарските војници кои ги положија своите животи во текот на Првата светска војна. Присутните упатија единствена порака: таквиот ужас никогаш да не се повтори. Ние искаме да, с факта, че тук имаше војни аташета на Со фактот дека тука имаше воени аташеи на 7 држави, и тоа држави кои во тоа време војувале едни против други, сакаме да покажеме дека прво треба да оддадеме почит на сите тие млади луѓе кои ги загубиле животите во борбата за слобода, но и да покажеме дека ние сега сме заедно, обединети, за да не дозволиме никогаш повеќе да не се случуваат такви ужасни работи. Благодарни сме на Република Македонија што ни даде можност да се грижиме за овие гробишта и за тоа што заедно со нас оддаваат почит. Тоа е во европскиот дух, сите заедно да бидеме во името на мирот и стабилноста на Балканот и светот. Со завршувањето на војните заврши и политиката на сила. Сега сите треба да се насочат кон градењето на нова Европа, каде единствен интерес ќе биде прогресот и патот напред, истакнаа говорниците. Оддаваме почит на сите војници кои ги положија своите животи за својата татковина. Тоа се случило пред 100 години, па сега младите би требало да се подсетуваат на тие трагични и тешки периоди кога народите војуваа едни против други. Се надеваме дека војните ќе останат само во минатото. Сега треба да има само мир, соработка помеѓу државите и народите. Треба да гледаме напред во иднината со надеж за еден поубав живот. На бугарските гробишта во село Цапари се погребани над 200 војници кои ги дадоа своите животи во Првата светска војна, а воени офицери се погребани во црквата во истото село.